Приложуваме со серијата за Детройт, каде живеат многу македонци и каде што е и седиштето на најголемите автопроизводители во САД. Јане Бојаджиевски наводи ни за овој град, каде има многу причини за загриженост. Градот на клиповите, Детройт, гордоста на американските автомобили, носи лузни што покажуваат колку е сериозна економската криза. Според локалните медиуми, може би најдобар показател што илустрира ситуацијата е дека некои затвореници не сакаат да излезат на слобода, за да не станат гладни бездомници. Според жители на Детройт, подобрите времења за градот и за неговата автомобилска тројка, General Motors, Chrysler и Ford, денеска се чинат многу далеч. Така тврдат и медиумите. Детройт го заменува Нью Орлеанс како град со најмногу проблеми во САД. Дефицитот на градот денес ке изнесува 300 милиони долари. Стапката на невработеност 21%, напуштени се десетици илјади работилници и домови. А поранешниот градоначалник е во затвор поради секс скандал. Детройт побара од федералните власти 47 милиони долари за подобрување на инфраструктурата. Меѓутоа, половина од сумата ќе биде употребена за уништување на околу 2300 напуштени домови. Нивната бројка се зголемува од ден на ден. Медиумите наведуваат загрижувачки податоци. Популацијата на градот од 1,8 милиони жители во 1950-та денес е намалена на половина. Стапките на криминал, сиромаштија, невработеност, прекинот на школувањето кај младите се меѓу најлошите споредено со другите големи градови во Америка. Меѓутоа, градските власти не креваат раце. Неделава се одржува сајм на труд и образование, насловен професии на иднината, преку кој оние кои загубиле работно место во автоиндустријата може екзистенцијата и среќата да ја побараат во други сектори. Градоначалникот Кенет Коркел Джуниор пак бара од жителите на Детройт да останат ангажирани во градот и нуди соработка на сите, вклучувајќи ги тука и бизнесите, кои сакаат Детройт да стане нивни град. Ситуацијата на пазарот за недвижнини е катастрофална, бидејќи просечната цена на куќа според медиумите изнесува 18.000 долари, што е далеку под просечната цена на дом во САД, а некои од собствениците воопшто не можат да најдат купувач, па се принудени да го изгаснат светлото и да си заминат. До 70-тите години на минатиот век можевте да дојдете во Детройт без образование и да не зборувате англиски, а ќе добиевте работа во автомобилската индустрија со што автоматски ќе преминевте во средна класа. Се присеќаваат членови од македонската заедница во Детройт за убавите денови во овој град. Иако председателот Обама најави помош од федералните власти, неопходна е итна акција за рестартирање на погоните за производство на автомобили, со цел Детројт да не стане град на дукови. Јане Бојаджиевски, Глас на Америка, на македонски, Детројт.